Сарма од лозов лист е мојот предлог за денешниот ваш ручек. Како совршен додаток ви предлагам пиперки во домашна салца и брзи лепчиња во тава. Ова е нашиот пролетен ручек, направен во сетот тави на Делимано Stone Legend, кои направија магија во нашата кујна. На почеток, на загреано масло ставете да се пржи ситно сецкан кромид. Додадете ситно сецкан морков. Посолете и пржете заедно. Додадете го меленото месо. Пржете неколку минути, посолете, додадете ги преостанатите зачини. Додадете ориз и пржете уште неколку минути. Лозовите листови може да бидат свежи, кои претходно кратко стоеле во топла вода, или листови од тегла. Виткајте ги сармите и редете ги во тава за печење. Полејте ги сармите со вода, ставете тањер врз нив, поклопете со капак и ставете на печење. После 30-минутно печење ставете запршка и вратете на печење уште 5 минути. Еве ги и нашите пиперки во домашна салца со додаток на лукче, како и нашите лепчиња брзи во тавите на Делимано, кои секако направија магијата да биде уште поголема на нашата трпеза. На здравје!